Нова софистицирана упрема за поставување на подобра диагностика ќе добие Штипската клиничка болница. Опремата во висина од 20.000 евра, наменета за одделението УВО Носи Грло, е преку проектот «Интеграција на европските стандарди во здравството на македонскиот и бугарскиот здравствен систем». Во проектот се вклучени болницата Свети Мина од Благоевград и Штипската клиничка болница. Ја опфаќа повеќе нивоа на професионална инволвираност, вклучително едукација преку семинари, набавка, опрема и примена на медицинската опрема, соработка меѓу болниците и факултетите од обете страни на границата. Студентите од медицинските факултети и специјалистите од болниците учесници, преку таа соработка и активностите кои се планирани и ке се реализираат во рамките на проектот, ке се овозможи да ги запознаат новитетите во медицината кои се применуваат кај нас и кај нив. Во Бугарија опремата е пуштена во употреба, а пациентите веќе ги користат бенефитите од проектот. Апаратите во Штипската болница се очекуваат да се инсталираат кон крајот на август. Во тек е тендерска постапка за набавка на истите. Во фокусот се и младите лекари, на кои ким се овозможи размена на искуства и иновативни практики. Надявам се това да бъде началото. Се надевам дека овде нема да заврши нашата соработка. Преку ваквите проекти најголем бенефит добиваат пациентите, а специјалистите може да се дообучуваат и да ја усовршуваат својата практика. И когато седнеме заедно на масата, имавме неколку средби и кога седнавме да разговараме, уочивме дека имаме исти проблеми кои може заедно преку програмите и фондовите да ги решиме. Покрај набавка на опрема, усовршување на нови практики, во рамки на проектот е предвидено да се формира и прекуграничен кластер за здравство, како и изработка на прекуграничен здравствен каталог. Треба да се креира прекуграничен кластер за здравство, кој ќе има своја стратегија, 10 годишна стратегија, заедно со акционен план за идни активности и мерки кои се предвидуваат со креирањето на кластерот за здравство. Соработката помеѓу Штипската болница и Источнопланскиот регион и понатаму ќе се продлабочува. Се планираат проекти за реконструкција. Преку Центарот за развој на Источнопланскиот регион ќе аплицираме за нов проект, а тоа е завршување на комплетна реконструкција на зградата за физикална терапија и рехабилитација. Вкупниот буџет на проектот е 120.000 евра и истиот треба да се реализира до октомври годинава.